Како ти ја перцепираш, еве, и како млад човек, меѓутоа и како дел од ваква организација? Фала ви за поканата, прицел. В принцип, се согласувам се до тоа што го кажа претходниот говорник, но јас би сакал да направам еден чекор понапред во дискусијата, бидејќи да, фактот дека мултикултурализмот постои во државата е нешто што од секогаш било овде, не појава која што и ќе постои во државата, е нешто што ја карактеризира Македонија, но особено важно да од темата мултикултурализам преминаме кон темата интеркултурализам. И сега тука имаме проблеми кога треба вистински да се воспостави соработка помеѓу различни заедници, особено помеѓу млади од различни заедници, со сета таа стигма која што постои во општеството во однос на одредени етнички заедници кои што живеат заедно со нас. Мојата препорака во однос на ова е дека образованието е особено клучно за менување на перцепцијата и особено издигнување на тие интеркултурни односи кои што би требало да постојат во една здрава демократска заедница, со цел да можеме тој мултикултурализам да го ставиме во пракса, бидејќи не е само да бидеме свесни дека постојат различни заедници во нашата држава, тука е многу важно да стимулираме соработка во помеѓу тие заедници. Тука дефинитивно се согласувам со Мелиса што кажа дека ваквиот начин на размислување треба да почнува од мали нозе. И можеби во една ситуација образованието е катализатор, но таа прогресивност и таа прецепција кои што младите луѓе ги носат од своето семејство, од своите родители, потесното обкружување, но од друга страна образованието би требало да биде против тежа доколку учениците ги немаат тие ставови, не влегуваат со такви демократски компетенции кои што би требало да ги поседуваат во своето основно образование особено. Многу е важно што изминатиот период преку проектот НУСЕ за меѓуетничка интеграција се работеше на донесување на интеркултурни стандарди во основно и во средно образование, кои што на своевиден начин поставуваат добра основа за како формалниот образовен процес во основното и во средното образование би требало да вклучува елементи на интеркултурализам кои што нели како компетенции понатаму учениците би ги поседувале во тој активен дел од нивниот живот во заедницата. Колку постои, еве, претпоставувам дека тоа претпоставувам дека ваквиот начин на работа треба да се спроведува на терен, дека треба вие да бидете во контакт или во директен контакт со чинителите, односно во внатре во образовниот систем во училиштата. Колку има интерес, колку има разбирање, да речеме од наставниот кадар, па понатаму и до родителите, па и до самите нели ученици. Апсолутно интересот е голем, не за друго бидејќи целта на наставниците да го развиваат образованието. Тука особено влијание имаат и клучните образовни институции како МОН, Бюрото за развој на образование кој што дава поддршката да некој нова парадигма на образованието се инкорпорира и во нашиот образовен систем. Особено е важно, како што напоменавте на терен, да се земат сите предизвици кои што одредена заедница ги нуди и ги има со себе. Не може да се воспостави универзално правило дека ова е начинот на кој што се практикуваат или се воспоставуваат, се воспоставува интеракција помеѓу млади од различни етнички заедници. Но е битно да се земат различни фактори влијат на целата оваа појава. Значи, фактот колку одредена општина или заедница е хетерогена влијае за начинот на активностите што се спроведуваат во училиштата. Колку самото училиште е хетерогено, односно има настава на различни јазици, толку придонесува кон практикување на ова интеркултурно однесување помеѓу учениците и создава можност за воспоставување на поквалитетна соработка. Така што во секој случај интересот постои, учениците се и повека од желни да се вклучуваат во активности каде што се спознаваат едни со други. Ние во рамки на проектот работиме во практично многу голем дел, скоро половина од општините во државата, каде што освен стратегии за меѓуетничка интеграција се работи и директно со училишта и приметуваме дека независно од која позадина доаѓа младиот човек, ученикот или ученичката во ситуацијата, дека нивните проблеми се исти. Значи, сите имаат практично исти проблеми на нивната локална заедница. Дали станува недостаток на инфраструктура, урбана опрема,
екологија, еколошки проблеми, така што... Значи, најмал проблем име од каде доаѓа, апсолутно, која вера се, која националност е, која етничка заедница. И особено резултати да се приметуваат кога баш таква хетерогена група на млади луѓе ќе работат активно да го решат или да го надминат предизвикот кој што сите они го се соочуваат во нивната локална заедница. И така се гледа резултатот од соработката која што се воспоставува во образовниот процес. Мощна комплексна појава за нешто што треба многу време за да се поправи или да се коригира однесувањето на поединци. Изолирани случаи секогаш ќе има. Значи, ако нашата цел е да целосно ја елиминираме таа појава во обштеството, бидејќи не е само кај нас, туку е појава на глобално ниво, тогаш имаме многу сериозна битка која што треба да ја водиме и барем лично моје мислење дека сме далеко од тоа, но мораме да се движиме да тие изолирани случаи институциите соодветно ги адресираат и постапат кон нив. А во однос на духот и колективноста што ние како општество делиме едни со други, секако дека треба време за да се појават резултатите. Особено што станува збор за појави и општествено живење кое што треба време да се изгради. Значи сите овие активности кои што сега се донесуваат стратегии за меѓуетничка интеграција и слично, најверојатно ќе им треба време да заживеат првенствено во институциите, во образовните институции, помеѓу наставниот кадар, помеѓу младите, за да може да се појави резултатот. Се согласуваме дека си носиме багаж од минатото кое што се уште ни попречува да потрезвено ги гледаме работите. Политичкото влијание во државата е особено големо, особено страна на политичките партии кои што често знаат да се замешаат во сфери на живењето каде што не би требало да го има нивното влијание, но затоа сепак индивидуалната одговорност на нас како луѓе и граѓани на државата во која што живееме е како ние ќе постапиме, како ќе ги филтрираме информациите кои што ги добиваме. Има различни фактори кои што влијаат, медиумите се исто така, може би има вина и кај нив, кои каде што многу посензионалистички се пренесува информација кога има некаква меѓуетничка тензија во државата, а многу помалку се пренесуваат успеси на млади ученици кои што во различни мешани тимови успеале да направат нешто, така што да постигнат некаков успех. Истото се однесува и на спортот, кој што практично нашата фудбалска репрезентација е најодличен пример на што значи баш интеракција помеѓу различни тикуми за заедничка цел. Значи, ако нешто пластично би можело да биде објаснато што значи интеркултурализмот, тоа е токму репрезентацијата која што ние имаме, која што вчера исто така одигран фантастичен надпревар, но мораме да научиме од тие момци дека мораме да соработуваме едни со други. Во ова сценарио е фудбал, во секојдневното живење, тоа значи да имаме почиста животна средина, поквалитетно образование, поубава урбана опрема во нашето мало и слично, за да можеме да ги постигнеме истите успеси за кои што постојано зборуваме. Значи да се фокусираме на она што ни е заеднички интерес, а не на она што не разделува и создава раздор меѓу нас, а тоа притежно е нели се политичките наративи. И се разбира нели она за медиумите и ослободување од политика, нивно ослободување од политиката е исто така битка која што допрва треба да се бие кај нас. Ајде да зборуваме малку, ние како организација, Цивил како организација разви своја методологија на разпознавање на и верификување и разобличување на нели и нивно јавно представување на лажните вести, дезинформации и говорот на омраза, особено оние што доаѓаат од националистичките реторики. Колку национализмот е присутен кај младите, како можеме да го детектираме, меѓутоа и да влијаеме на негово намалување, Дејан повели? Видете, дека постои, значи не можеме да го негираме фактот дека се уште национализмот постои и во образованието, и во медиумите, и практично во секоја сфера на живењето. Може би тука главниот проблем е што политиките кои што се дизајнираат, не се дизајнираат на начин кој што претходно има некаква основа на квалитативни и квантитативни истражувања од потребата на одредена политика и ефектите од истата политика која што се применува. Многу често институциите се изворот на дезинформациите кои што нели ние како крајни корисници ги конзумираме. И имаме по-комплексен проблем, значи не е нешто што можеме конкретно да го таргетираме, бидејќи, како што кажав, институциите, оние клучните носители на тие политики, понекогаш знаат да пуштат информација која што може би не им оди во прилог или не им оди во прилог на крајот од денот на граѓаните кои што ја конзумираат таа информација.
Како против национализмот, јас повторно ќе го вратам, мислам, доаѓам од секторот образование, затоа ми е многу близка тема образованието. Дефинитивно сите стратегии и акти и политики кои што се носат во образованието мора да бидат детално анализирани. Многу често зборуваме да примениме некаков модел кој што го има во Финска, во Шведска и така натаму, но ние сме специфично подиве каде што нашата молда не одговара да било што влезе во образовниот систем како политика. Така што многу често и така ги правиме грешките. Ке видиме нешто се случува во Шведска, ке видиме нешто се случува во Кембридж, ке видиме нешто се случува во различни земји и ке се обидеме да го примениме кај нас. Без претходно да биде направена анализа на моменталната состојба, дали тоа ќе одговара, кој ќе биде репрекусиите, финансиските импликации и така натаму. Така што пред себе јас моето видување да се насочиме кон себе, да видиме кој со што располагаме во моментот, супер што пописот излезе денес, така што ќе ни даде некаква квантитативна и квалитативна представа што се случува во државата, но такви поидовни информации, значи сирова дата која што нас ќе ни користи да ги дизајнираме политиките кои што нас ќе ни одговараат. Некои што ќе би биле преземени политики од странство, се со цел да ги надминаме предизвиците кои што не ги адресиравте во вашето решение. Нешто што е можеби симптом на нашето политичко функционирање, што многу често се донесуваат стратегии, заклучоци и препораки, и остануваат во нечија фиолка заклучени и останува само мртво слово на хартија. Особено е важно кога ќе се донесе таков стратешки документ, бидејќи особено вакви стратегии кои што се подолгорочни би требало и владата, централната власт, секако општините како децентрализирани тела на одлучување и граѓанските организации малце по-активно да гледат на операционализирање на овие документи. Што би значало тоа? Кои се импликациите од тој документ во пракса? И затоа најчесто се сведуваме на дискусии каде што, окей, донесена стратегијата, ништо не е сработено, ама ќе работиме нова. Значи, толку ме навреќа на тоа што го зборував предходно, дека не правиме анализа на документите што ги донесуваме и импликациите од документите кои што се веќе донесени. Се бележи тренд на подобрување на ваквото однесување кон такви стратешки документи на ниво на држава. И особено е важно како тие документи, бидејќи не можеме да очекуваме дека од таков генерички текст дека сеќа се подобри одеднаш, значи мора многу добри институциите првенствено меѓу себе да започнат со соработка, бидејќи било која стратегија опфаќа импликации кај Министерство за финансии, Министерство за образование, локална самоуправа, сите останати министерства кои што на некој начин ќе се пронајдат во тој текст. Значи најпрво би требало меѓуинституционално да започнат соработката помеѓу институциите. Дури се носи стратегијата и од кога треба да позапочне имплементацијата, за да можеме крајните корисници, како што кажавте и вие, да ја почувствуваат вистинската или активност или резултат кој што таа стратегија би требало да го постигне. Многу е важно да еве стратегијата е на општо се за сите, конкретно во образованието е пресликана со на пример во наставни активности кои што училиштата ги спроведуваат, доколку се повеќе јазични училишта, тогаш тие спроведуваат активности на ниво на училишта, доколку се едноязични училишта стапуваат во интеракција со партнерство со други едноязични училишта кои што се нели на различен јазик од првичното, за да може токму да се создаде тоа запознавање ни со други да се направи интеракцијата, бидејќи како што кажавме, регионално во државата негде постои голема хетерогеност на популацијата, негде постои хомогеност на популацијата. И многу е добро да се поттикнува таква регионална соработка помеѓу образовните институции, во случај училиштата основни и средни, за да можеме да ги придвижиме нашите ученици да се намали наративот на национализам, на спознавање, на мултикултурализам, бенефитите од живеењето со различни етнички заедници и можностите кои што секако глобалниот начин на живот неминовно ги носи да мораме да соработуваме едни со други. Со се тоа што во моментов се случува во светот, сваќаме колку зависиме едни од други, иако можеби нечии проблеми не толку не засегаат во моментот.